Dobar den ušte jednaš. Slijedite Otvoreno studio na 1TV. Ja sam Jadranka Kostova, vaš domakin, no vo ovoj period, vo ovoj tajming do 17:45 ќе ве водиме заедно со колешката Гордана Дувњек, уредник на информативната програма на 1TV. Добар ден и од мене. Наш денешен гостин, прв гостин во овој блок е универзитетскиот професор доктор Темел Користевски, чија што специјалност е уставното и управното право и предава на ФОН. Добре дојдавте. Добро ве најдов. Тоа ја кажува и темата актуелна. Так. Уставот, уставните амандмани. Професоре, првото моје прашање е, дали одредбите на уставот се непрецизни и нејасни, што има драстично различни толкувања на исти одредби? Пример, има ли право председателот на вето, второ вето, кога не го даваше мандатот на мнозинството, на јасно мнозинство, че се ти кусур преди, и ни за други случаи во одредбите. Дали е проблемот во јасноста и на одредбите, или е проблем во ние кои го толкуваат, па си го вртат на своја воденица? Нашиот устав е добар. Проблемот е прво во толкувањето на уставот. Добро кажавте, многу од субјектите кои што го толкуваат уставот, го толкуваат уставот онака како што за жал на нив им одговара. Мислам, дека уште поголем проблем е неговото непочитување. Имаме ситуации кога уставната одредба е јасна, прецизна, но, за жал, не се почитува. Да го кажам примерот со подпишувањето на указот за прогласување на законот за ратификација, конкретно пред малку. И законот за езиците. И законот за езиците, не. Одредбата, уставната одредба е многу јасна, многу прецизна. Ако председателот на републиката не го подпише указот за прогласување на законот, кој што е донесен со просто мнозинство, собранието повторно го разгледува законот. И уставната одредба е таква да во неа јасно е кажано, председателот е должен да го подпише по повторното разгледување указот за прогласување на законот. Но кои се санкциите ако таа должност не ја испочитува? Тоа е, да ја довршам реченицава, тоа е императивна, строго императивна норма која што не дава простор за никакво отстапување од неа. Сега, прашањето, кои се санкциите? Санкциите се предлог за поведување на постапка за одговорност на председателот. Предлогот, односно иницијативата, може да е поведен, да ја поднесе собранието на Република Македонија, а за одговорността на председателот според уставот одлучува Уставниот суд. Меѓутоа, за жал, кај нас состојбата е таква да потребно е двотретинско мнозинство. Потребно е двотретинско мнозинство. Меѓутоа и близината на крајот на мандатот на председателот. И тоа двотретинско мнозинство врем сега во сегашните услови не може да се обезбеди. Тоа е она што му дава сигурност на председателот да може да прави, слободно да кажам, што сака. Една јасна, многу прецизна одредба на уставот да не ја почитува. Професоре, значи проблемот е во во неговото непочитување. Во тек е, професоре, расправа во комисијата за уставни прашања околу уставните измени. Како предпоставувам дека сте ја виделе содржината на уставните измени. Така, би сакале да ни дадете едно ваше толкување правничка. Дали во уставните измени гледате некаква опасност од обезличување на Македонија или губење на македонскиот идентитет, како што тврдат противниците и на договорот, меѓутоа и на референдумите? Апсолутно таква опасност не постои. Со уставните измени се имплементира
спогодбата со Република Грција во уставниот систем на Република Македонија. Спогодбата со Република Грција е јасна, прецизна. Ние сакаме да влеземе во Европската Унија и НАТО. Спогодбата со Република Грција ни го овозможува постигнувањето на таа цел. Во спогодбата со Република Грција не се дира воопшто во македонскиот национален идентитет. Јазикот останува македонски. Македонска историја, македонска култура, се македонско ќе биде. Е, се менува името на државата Република Северна Македонија. Северна Македонија, меѓутоа тоа ќе биде Македонија, пак ќе биде Македонија. Не, апсолутно, не гледам јас нешто што би го загрозило нашиот идентитет. Можеше ли подобар договор да се направи, бидејќи спротиставени се мислењата на власта и на опозицијата токму околу содржината на договорот? Од една страна, опозицијата тврди дека е многу лош, дека е предавнички, а од друга страна, власта тврди дека подобар договор не сме можеле да направиме. Да, ма и ние опозицијата, никогаш не кажа како би постигнала подобар договор со кого. Јас лично можам да кажам дека во сегашниот момент, имајќи овид сегашната состојба на односите на силите, како во Република Грција, така и во Република Македонија, мислам пред се на Република Грција, оти Република Грција е пречка. Не можеше нешто подобро да се направи. Во Грција имаме еден јак националистички набој. Гледате, информирани сте што се случува, што заговараат националистите, грчките националисти. Тие не сакаат ни името да ни се спомене. И сега во едни такви услови, во услови на постоење на еден таков националистички набој, еден таков националистички притисок, не можеше владата на премиерот Алексис Ципрас нешто да попушти, да даде нешто повеќе од тоа. Добро, и нивната опозиција ја критикува грчката власт дека направиле предавнички договор. Тука на иста линија се со ВМРО. Токму поради тоа, подобро не можеше ништо да се направи. Овошто е направено, имајќи го вид сегашниот историски момент, е најдобро нешто што можеше да се направи. Професоре, нашиве противници, гледам по реакциите, има доста емоции во коментарите. Значи, враќање на филмот, до граѓанската војна во Грција, сите неправди, нели ембарга од Грција, Бугарија, соседите, значи, тоа се се евоцирање на тажни спомени од историјата. Нема рацио и нема гледање кон иднината. Како ние тој проблем да го надминеме? Тука веќе не е ни науката во прашање. И која е алтернативата, ако веќе не е уинат? Од историјата е минато. Старите римјани добро рекле, историја е магистра вите. Од историјата ние треба да учиме. Учејќи од историјата, треба да гледаме во еднината. Во историјата, во оние тешки времења, кога свеста на луѓето, свеста на граѓаните не била ваква така што е, се случувале овие работи кои што вие ги спомнавте. Меѓутоа, сега се други времења. Светот сега е променет. Не е тоа што некогаш било. Треба да ја заборавиме историјата. Треба да ја гледаме сегашноста. Да учиме и од историјата треба да учиме, точно е во правосте. Треба да ја гледаме сегашноста и треба пред се да ја гледаме иднината и да работиме за наша подобра иднина. А токму, децу, да. Да, токму спогодбата со Република Грција е во функција на нашата подобра иднина. Да се влезе во Европската Унија, да се живее според европските стандарди, да се биде компатибилен со тој систем, тоа е огромна придобивка. Добриот живот, подобриот живот, секако дека нема да дојде одма, но ќе дојде. Ќе дојде европските стандарди, контролата која што ќе ја вршат е над нас,
Хепи донесе после 5, 10, 15 години да овој живот, нашиот живот, сега кој што го живееме, животот на нашите граѓани, се подобрува. Така, според европските стандарди. Да споделам еден мој предлог, што го напишав и во најновото издание на Неделникот Фокус. Сакам да ја слушнам и Гордана, вас пред се. А тоа е, ние гледаме дека состојбата во собранието е онака компликувана, не се знае дали ќе има 80 гласа или не, па се спомнуваше опцијата предвремени избори. Тие избори предвремени нема гаранција дека ќе обезбедат квалификувано мнозинство. Да, и денеска тоа беше споменето. Исто. Е, сега, мојот предлог е следен. Наместо предвремени избори, да се распише нов референдум, но сега прашањето да биде. Дали сте за поништување на договорот од Преспа? Позицијата забележуваше дека она е компликувана. Ова е многу едноставно прашање. Дали сте против договорот да се поништи договорот од Преспа? Во овој случај, ако бојкотира опозицијата, да бојкотираат и тие што се што го поддржуваат и да изладат 100 до 200 илјади да гласаат било како, цензус нема, но тогаш договорот останува. Ако излезат да гласаат против, јас очекувам дека ќе има и цензус, а и дека ќе победи, победат приврзаниците за евроатлантски интеграции. Како ви делува, еве, ова моја идеја? Идејата е интересна, идејата е за размислување. Јас пред се сум правник, не сум политички аналитичар, но идејата како идеја, одма да кажам, е интересна. Да, с оглед секако на тоа дека што опозицијата што тврди дека 1.200.000 да. Граѓани се против договорот. И во ова трик прашање, на некој начин ќе се види дали тие 1.200.000 што ги калкулира опозицијата, навистина се за поништување на договорот. Ама ако бојкотираат и овој пат, значи тогаш ќе бидат над 1.200.000 кои ќе речеме дека не се за поништување на договорот. Тоа е прашање за политичките аналитичари, кои што ете ги следат состојбите подобро од мене, нели јас. Ги следам состојбите со прописите, уставот, законите, нивната имплементација, конкретниот пропис, што ќе донесе во иднина и така натаму, и така натаму. Очекувате ли вие уставните измени да бидат изгласани во парламентот? Или сепак ќе мора да се оди на избори пред време? Знаете што, сега ситуацијата е нејасна се уште. Меѓутоа, постои надеж дека сепак ќе преовлада разумот и дека ќе се постигне тоа двотретинско мнозинство. Затоа што имаме чесни луѓе и од едната и од другата страна, кои што Едината на Република Македонија ја гледаат во Европската Унија. Ние не можеме да бидиме изолиран остров овде на Балканот. Мораме да... Глобализацијата е светски процес. Мораме да се интегрираме во Европската Унија. Ние сме во Европа, нашето место е во Европа, географски припаѓаме на Европа и припаѓајќи географски на Европа не можеме да бидеме надвор од Европската Унија. Тоа е идејата на Македонија. Така. Во овој момент е сега ако не се постигне тоа во третинско мнозинство, одиме на ќе се оди на избори. Минута и пол мислам дека траат. Мала пауза па продолжуваме. Гледајте УЕФА Лига на шампиони само со Магента 1. Искористете оваа одлична понуда и сурфајте двојно повеќе со најдобрата мрежа во Македонија.
Ličinja na ljubovta. Pelisterka. Metropolis. Broj 1 radio mreža. Gledajte UEFA Liga na šampioni. Samo sa Magenta 1. Za vrvno sportsko doživljavanje odberete Ultra HD Samsung televizor po super cena. Продолжуваме со разговорот со професорот Темел Користевски. Вие пред паузава рековте дека очекувате да преовлада разумот кај претениците за да има 80 гласа, за да може да поминат амандманите. Нели сметате дека е поадекватно да кажеме не да преовлада разумот, да го надминат стравот и да гласаат онака како што сметаат дека е правилно? Бидејќи има сознание дека постојат заплашувања и уцени. Да. Пак ќе се надоврзам на тоа што го кажав. Да преовлада разумот. Но со преовладување на разумот се надминува и стравот. Човек ако рационално размислува, ако длабоко, аналитички размислува, ако размислува за доброто на својата татковина, Република Македонија, никакви закани, никакви притисоци не смеат да бидат пречка. Претениците треба да си го дадат својот глас според принципот на слободно, лично слободно уверување, онака како што кажува Уставот на Република Македонија. Но сега ќе речите, тоа се живи... Ако во минатото лојалноста се купуваше со меници заверени на нотар, дали тоа што денес министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски излезе со тврдење дека веќе има пријавени случаи на закани притисоци, е некаков добар знак и сигнал дека стравот се крши полека? Да. Убаво размислувате, 100% се согласувам со вашето кажување. Стравот се крши. Онај кој што се плаши, тој ќе чути. Тој ќе постапува согласно со налозите кои што му ги дава заканувачот, онај кој што му се заканува. Зашто велат уплашен човек не е рационален човек, да. И не може здраворазумски да размислува. Да. Сепак преовладува разумот, луѓето се храбри и ги пријавуваат случаите. Јас верувам дека се пријавени и конкретните случаи од кого се вршени тие закани, сега тоа е друга работа. Вие сте оптимиста дека сепак ќе бидат изгласани уставните измени и нема да има потреба да одиме на предвремени избори, туку да се зафатиме со обврските од договорот? Прво, сегашниот момент можам да кажам дека сум нешто малку повеќе оптимист дека ќе преовлада разумот и дека нема да се оди на предвремени избори. Каде гледате разум во Македонија? Во политиката? Иронично за тебешка. Гледам разум во тоа што тие луѓе се избрани од граѓаните. Избрани од граѓаните, тие треба да им служат на граѓаните, да служат на интересите на граѓаните. А интерес е на мнозинството од граѓаните. Тоа го покажуваат сите анкети, да Република Македонија еден ден се најде во членство, нели како членка на НАТО, како членка на така. Европска. И ми се допаѓа вашиот оптимизам. Меѓутоа, се додека претениците ги добиваат своите мандати, да, на вистина од граѓаните, но распоредот на листата зависи од партиските врвови и од нивната волја. На некој начин преоптимистички е да се верува дека
пратениците се по-лојални на граѓаните отколку на нивните водства. Сепак тоа подразбира една поголема политичка култура и зрело што... Не, дали треба некакви промени во врска? Бидејќи видете, ние идевме во крајност, како што велат птицата. Ако многу ја стегнете, ќе угушите. Ако се лабавите, ќе ви одлета. Нимавме пратеници, бирани на нели, листи на една партија, кои потоа прелетува. Да. Некогаш може би затоа што според ставовите не се согласува, често пати се велеше дека се купуваат за пари. Другата крајност лоша е со мениците што ги подпишуваат за верност и со разни закани и санкции. Треба ли нешто да се промени околу, да речеме, изборниот модел, не знам, некакви одредби дали во уставот или во законот. Ова се две крајности кои ниту едната, ниту другата е добра по демократијата? Прво да одговорам на вашето прашање. Точно е дека пратениците постапуваат по диктат на своите партии. Меѓутоа, ова е специфичен момент. Момент во кој што се... велат историски. Да, историски момент. Момент што некои викаат во кој што се одлучува да се биде или да не се биде. И имајќи го вид овој факт, сепак, реков, кај мене преовладува, макар да се двоумам јас, меѓутоа доминантно е ова правото. Некита дека ќе да преовладува дефетизам. Дека ќе, да, дека сепак ќе преовлада разумот и ќе се постигне двотретинското мнозинство. Затоа што и денес од собранието може да се слушнат изјави од типот што побрзо одиме на избори, подобро за сите нас, што значи дека антагонизмите, барем привидно и во дебатата, се уште се присутни. Да, тука нема дилема. Антагонизмите се присутни, антагонизми секога ќе има. Меѓутоа се надевам дека полека ќе се надминуваат тие никогаш нема да се елиминираат антагонизмите. На крај краишта тоа е диалектика на нештата, овој свет напредува благодарение на антагонизмите, благодарение на борбата на спротивностите, во конкретниот случај благодарение на спротиставените мислења, идеи, спротиставени мислења се доаѓа до компромис, се доаѓа до решение. Но конечно, како да го најдеме овој баланс, како што кажав, интересите. Да не е тоа возможно да се купуваат како на кванташки пазар пратеници, ниту од друга страна да се држат зациментирани со некакви меници. Каде да најдеме средина во сето тоа? Вие спомнавте регулативата, доградување на нормативната регулатива. Решение е тоа. Решение е доградување нормативната регулатива, доградување на уставот, доградување на изборниот законник, потоа етичката нормативна регулатива. И тука треба да се работи. Луѓето, кога е во прашање заедничкиот и личниот интерес, во конкретниот случај кога е во прашање интересот на татковината, како организирана заедница на граѓани Република Македонија, на државата, нели, како организирана заедница на граѓани Република Македонија, треба се гледа пред се заедничкиот интерес. Ако Република Македонија е јака, прогресивна држава, напредна држава, и мене ќе ми биде поубаво, секако, како поединец. Нашите граѓани така треба да размислуваат. За жал, нашите граѓани пред се ги гледаат своите лични интереси. Не ја гледаат големата слика. Да, не ја гледаат, управо, добро кажавте, не ја гледаат големата слика, туку малата, лична, седична слика на личниот интерес. Професоре, ви благодарам што бевте гостин во Отвореното студио. Ке следува... Да, мала пауза. И на вас ви благодарам што ми пружите прилика малку да поразговараме. Да, ние потоа продолжуваме со Гордана. Гостинки не биде Тамара Чаусидис, колешката, која е председател на Независниот синдикат. Повод ни беше една иницијатива за регулирање на професионалноста во порталите, но за тоа потоа. Ви благодарам секој ден.